Панко Брашнаров е македонски револуционер, комунист, народен учител, член на првиот централен комитет на ВМРО Обединета и подпредседател на Президиумот на АСНОМ. Роден е на 9 август 1883 во Велес, каде што го завршува основното образование, пошто продолжува да се образува во Педагошкото училиште во Скопје. По школувањето станува народен учител и почнува да ги шири револуционерните идеи меѓу населението. Меѓу двете светски војни, Панко Брашнаров, поради неговата политичка борба за национални и социјални права на поробениот и поделен македонски народ, често бил на удар на југословенските власти, поради што многупати бил апсен и затворан. За време на Втората светска војна се поврзува со македонските партизани и активно се вклучува во Народно-ослободителната војна. Во мај 1944 година станува член на иницијативниот одбор за свикување на АСНОМ и како најстар делегат го отвора првото заседание на АСНОМ. Другарки и другари, народни представители, во овој момент, во ова историско место, Свети Отец Прохор Пчински и на овој историски ден, Илинден, кога објавуваме дека е отворено првото антифашистичко собрание на народното ослободување на Македонија. Душата ми е преполнета со радост и пред премрежените очи гледам како се раздвижиле сите реки од Пчиња и Вардар до Места и Бистрица, за плус којат е целата македонска земја, сакајќи да измијат од македонскиот народ десетвековниот ропски срам, од пропасти на Самуиловата држава, да се роди денеска нова, светла и слободна македонска држава. Кратко по ослободувањето, поради неговите идеи за обединување на сите делови на Македонија, доаѓа во судир со југословенските власти, кои го уапсиле и испратиле во озлогласениот затвор Голи Оток во Јадранското море. Живиот сведок на двата македонски Илиндена никогаш не се вратил оттаму. Умира на 13. јули 1951 година. 9. август, ден на раѓањето на Панко Брашнаров.